Сигурно знаете колку е жално да имаш во фамилијата некој со попреченост. Жално е, а никако не можеш да му поможеш. Јас го имам тој проблем цел живот. Со брат ми. Не, брат ми не е слеп. Не, не, има тежок хендикеп. Многу е глуп. Да. Изузетно е глуп. Значи, тој е една таква дегенчина што не можам да ви објаснам. Една глуперда, го сакам, брат ми е, ама понекогаш не можам да го гледам од што е глуп. Еднаш за еден роден ден, зеде луѓе ми купи Рубикова коцка. Рубикова коцка, бе. Не знам колку треба да си глуп да го направиш тоа нешто. Добро, реков, фала, брат, за подарокот. И го пикнав в соба три недели и ја местев. Крак, вака, брат. Не. Крак, вака. Крак, вака. Крак, вака, брат. Не. Три недели, го сулев. Си заслужи. Роден ден ќе ми беше, ќе ги дував свеќите и после тоа ќе речеше: „Ај, бегајте, брат ми ќе ја сечи тортата.“ Дебил. Еднаш му зедов пари од касата и му се јавувам на телефон, реков: „Брат, ти зедов пари од касата, ќе се видиме, мислам, кој ќе се видиме, ќе ти ги вратам.“ И не ми го свати мајтапо глупиот. Се налути и зеде, демек, ми ги размести предметите дома. Да се удирам јас. Абе, тој не можеше креветот да си го најди два месеци. На черџиче спиеше два месеци, глупиот. Од што е глуп. Седиме така и ми вели: „Абе, брат, имаш видено колку слепи луѓе се јасновидци?“ „Како,“ реков, „немам видено, имам видено.“ Вели: „Брат, ти да не имаш шесто сетило?“ „Немам, брат, шесто сетило.“ „Од кај знаеш, бе, брат?“ „Оти првото ми фали да ти го ебам сурато. Како да имам шесто сетило?“ И влегва татко ми, и овој дебило му вели: „Тато, бато сака да стани јасновидец.“ И татко ми вели: „Ела во другата соба, ти кажам нешто.“ „А,“ реков, „да ме нашлапаш.“ Вика: „Браво, бе, те бива тебе.“ И ми текна мене, тоа си велам: „Колку треба за јасновидец?“ Малце треба логика и така сите што ќе дојдат се дебили. И му викам на брат ми: „Брат, спремај се, одиме во друштвото за јасновидци. Ќе ми поможиш таму?“ И вели: „Знам дека нема да ми поможи, ама.“ И вели: „Брат, таму кога ќе стигнеме да ги отвориш двете четири, оти тие јасновидци се.“ Реков: „Добро, брат, само носи ме, значи не зборе, не кажвај, не кажвај многу.“ И одиме сега во друштвото и треба да ја поминиме Партизанска. И му велам: „Брат, кога ќе светни зелено, значи кажи ми да поминам.“ Поминуваат 5 минути, го нема, ќути. 10 поминуваат, ќути, 15. „Светна зелено, бе.“ Ќути. „Светна зелено, бе, идиоту!“ Ќути. И не издржав, земам овој стапо, мавам, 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 не гледам кај мавам, абе пепел го направив, го прегрбајв од мање и ми ја фаќа едно време некој раката и го слушам гласот на брат ми. „Брат, абе не го тепај чоеко, немој да ти врати, изгледа неме.“ „А кај беше, бе, ти,“ реков? „Кај беше ти, глупердо една?“ „Брат, ојов да купам капчина, за да изгледаме како дегени, така?“ „Не бе, брат, за да бидиме исти ко браќа.“ „Добро,“ реков, „дај ми една капа, ајде.“ „Каква сакаш, брат, црвена или зелена?“ „Не се исти, бе, идиоту. Не се исти. Изненади ме,“ реков, „пичка ти матер чора.“ И се изнервирав, се вративме дома. Скара ни еден месец, два, не му правам муабет. И еве го по некое време иди. „Брат, ај ќе те носам на одмор, ќе си поминиш невиđено.“ Кај ќе ме носиш, бе, реков, на одмор, идиоту? На нудистичка плажа, брат. Шо бараме, бе, таму, бе? А, да, бе, брат, вели. Тебе ќе ти биди срам, оти само ти нема да бидиш возбуден, ќе те помислат за импотентен. Не, реков, бе, дебилу еден. Мене ќе ми биди срам, оти ќе шетам со идиот, што ќе носи чорапи во сандалки, што ќе биди со куров рачка, корачка. Значи, од тоа ќе ми биди срам, дебил еден. И ајде, ојдовме. Ојме на една плажа таму. И ој ми вели: „Брат, абе да можев некако да ти поможам.“ Реков: „Да можев јас некако да ти поможам, ама.“ „Е, брат, вели, сакам да фатам златна рипка сега.“ „Шо ти е, бе, му велам, шо ти е?“ „Брат, сакам да фатам златна рипка и да си посакам желба, ти да го фрлиш тој стапо и да се растрчаш.“ „Море идиот, реков. Јас и сега можам да го фрлам стапо и да се растрчам. Ама ќор сум, не сум куц, ќе ми изгазат колите, дебилу.“ Деген, деген. Тргни се, реков, значи, поќе да не ми се обраќаш и тргни се, тој суратот да не ти го гледам. Бегај. И земам, на плажа се слеков, земам таму, местам, земам ова гума, дујам, дујам, дујам. И ми вели: „Иди.“ И ми вели: „Брат, застани, срамота е, не дуј поќе.“ „Шо е, бе, му велам?“ „Абе, брат, секс куклата ја дуеш.“ „Како, бе, реков? Значи, јас цела зима дома чамецот го јабавам.“ Исто то лето во веце ќе одев со овој стапо, данге, данге. Нурнав во една женска бања. Ко се распиштија тие таму: „Абе, немојте, реков, бе, немојте, бе, ќор сум, не гледам, не се секирајте, ево, ќор сум, не гледам, не.“ „А, добро, рече, штом не гледаш, ела да не измачкаш со балзами.“ „Како, бе, реков, ајде.“ Почнав да ги мачкам таму, една горе, една долу, една поќе сакаш, ја мачкам, ја мачкам. Ја мачкам, рече: „Е, море ќорија, ми остегнати.“ Реков: „Извини, не видов.“ Абе, младост. Што немаме поминато со тој, немам да го гледам поќе. Така, сега женет сум. Знаете како ја запознав жена ми? Продавачка беше. Влегвам и му велам: „Слушам, јака си била.“ Не ми го свати мајтапо. Вели: „Дечко, ќе земаш нешто?“ „Не, реков, само разгледвам.“ И ја зедов неа. Така се зедовме, убо, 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 живееме, се убо. Убо, немам видено до душа, ама убо. И така за една годишнина, спремам, јас ја чекам да се врати од работа, мијам, готвам. И музиката пуштена, слушам тропање на врата, оп, и едно време женска рака. Така, фаќа. Фаќам, ја буфтам, ја буфтам. Ја буфтам. Тропа вратата и гласо на жена ми: „Шо праиш, бе, ти?“ Реков: „Жено?“ „Е, жено“, вели, „ами кој?“ „Ами кој ебам јас овде, мори?“ Ексик. А сега мора да полагам за возачка. Што се смеете, полошо од жена ми нема да возам. Така. Фала ви многу што ме ислушавте, што се видовме. Ќе се видиме пак, а сега некој чупче да дојде да ме подноси. Ајде, чичино. Пријатно.